Вчера, на 12 јануари, Собранието имаше пред себе два предлози од страна на претседателот за членови на Судски совет, искусен адвокат и универзитетски професор со високи професионални квалификации, етнички Албанец. И овој случај Европскиот фонд одлучи да не го поддржи процесот. Ние не ја отвараме оваа тема за имиња или етничка припадност. Она што е суштинско е политичкото лицемерие на оние кои јавно зборуваат за застапување и институции, но во пракса блокираат секој процес што не е контролиран од нив. Предводен од Демократската унија за интеграција, се однесува на целосно деструктивен начин кон прашања кои се сосема нормални, технички и јасно регулирани со парламентарна постапка. Сакам јасно да нагласам од самиот почеток, ова однесување не е и никогаш не било нормална парламентарна пракса. Верификацијата на мандатот на пратеникот не е политичко прашање, ниту прашање на мнозинство или малцинство, туку формална и автоматска постапка на Собранието. Кога пратеникот преминува на друга функција, Собранието има јасен и консолидиран механизам.